Охридската академија на хуманизмот, која ги продолжува духовните традиции на Свети Климентовата, прва средновековна школа на хуманизмот во Европа, веќе 13 години ја доделува Светската награда за хуманизам и таа стана меѓународен символ за Охрид, градот на УНЕСКО, еден од најубавите градови на светот, со милениумска традиција, која зрачи по сите меридијани. По Дайсаку Икеда од Јапонија, Мануел де Оливейра од Португалија, Нобеловците Александар Солзеницин од Русија и Херта Милер од Германија, Рави Шанкар од Индија, Питер Брук од Франција, Светлин Русев од Бугарија и Джон Ралстон Сол од Канада. Оваа година, лауреат на Светската награда за хуманизам за 2019 година е еден од водечките мислители на Европа, Романо Проди од Италија, чие што име ќе биде запишано во мермерното обележје на Долнапорта, со кое Охрид ќе се прогласи за центар на светскиот хуманизам. 18 јануари 2019 година во 19 часот, куќа на Уранија, Охрид.